секако Добро, ајде да се вратиме на една од клучните теми за овој пресник. Македонија, Босна, Херцеговина и Косово во престижниот Берлински институт за, не знам како точно се вика, но за безбедностни прашања, овие три држави се посочени како нестабилни, како можни конфликтни подрачја каде што се можни промени на границите. Се разговарали во рамки на Министерството, се прават вакви анализи, која е доктрината и кој е ставот на кој е гледањето и анализата на министерот Бесим? На шега да кажам, ние немаме некој добро што црта карти па да нудиме решение. Так. Освен овие што евроатлантската интеграција ги признава и тоа е тоа што ние се заложуваме. Односно, евроатлантската интеграција за брзана динамика една од гарантите за долгорочен мир и стабилност во регионот и одржив мир и стабилност. И тоа е затоа што ние се залагаме во одбрана, а тоа е една од стратешките цели на владата на Република Македонија. А какви се вашите оценки за Република Македонија во однос на армијата и во однос на вкупната безбедносна ситуација? Каква е, од што зависи? Во однос на реформите во одбраната, ние имаме голем напредок, што тоа се признава од страна на НАТО Советот, меѓутоа тука не завршува работата. Ние продолжуваме со реформите затоа што постојано и во НАТО се менуваат и унапредуваат стандардите и исто така тоа што се оценува позитивно е нашиот придонес во меѓународни мировни мисии. Значи, во однос на овој процес, сметам дека ставот е дека остануваме со заложбата за евроатлантските интеграции, која е еден од гарантите за стабилен регион. И тоа е од интерес, затоа што за целиот регион, не само за Македонија, тоа што регионот во минатото, во историјата има своја, на жалост, една историја со гледано во минатото и во скорешното минато од 20 години назад, но и претходно доста конфликти биле, доста војни се направени во овој регион и регионот е специфичен по тоа што е мултиетнички, мултирелигиозен и мултикултурен. Така да една од работите што сега дава надеж и една од најдобрите алтернативи се евроатлантските интеграции што некако ги става сите од регионот према една единствена цел и мислам дека тоа е една од предностите што треба да се искористи. На тоа е значи клучот за сите дилеми, за сите овие анализи, вклучително и на овој Берлински институт? Мислам дека НАТО во моментот, односно евроатлантските интеграции се најдобрата алтернатива. Зашто кога зборуваме за менување на граници, по етнички или по не знам каква линија овде на Балканот, тоа во минатото беше можно. И покрај присуството на НАТО, и покрај отсуството на тие земји во НАТО. Значи, треба да се биде во НАТО? Или гаранцијата на, на Македонија, на Босна, на Косово се границите гарантирани и кога не се во НАТО? Прашањето значи колку е битно да се биде рамноправна членка на НАТО. Да, ве разбирам, само што јас тезата не би ја поставил граници визави НАТО. НАТО и стабилност и сигурност во регионот. Тоа е тезата за која што ние работиме и веруваме дека НАТО го гарантира тоа. Има докази дека концептот на НАТО е тоа, да се обезбеди мир и стабилност и тоа е нешто што земјите од регионот ги става на една на иста страна. Јас спомнав нешто во најавата, употребив термин војна дипломатија која и постои нели во теоријата, не знам дали вие сега ќе се согласите, но бевте можне активен последниот месец дена, што се вели дома не се прибравте, лобирајќи за Македонија за НАТО. И сега сакам да ве прашам, бидејќи тоа е една од главните теми за овој пресинг, како до НАТО Македонија кога вратите ни се затворени? Тоа е една од нашите задачи. Значи, министр за одбрана и војна дипломатија е една од сегментите што е во нашиот делокруг на работење и тоа е, ако има предвид дека евроатлантските интеграции се еден од стратешките приоритети, секако дека вреди да се инвестира време и капацитет и ангажман и ресурси во тој дел и мене апсолутно не ми е жал за тоа што во овој период не успеав да сум поблиску до моето семејство. Поред, значи министер, бевте прво во Вашингтон, па во Брисел, па во Берлин. Да, и после Белград и Скопје. Белград ќе го спомнеме, посебно интересна е посетата на вашата на фабриката за оружје. Но кажете ми за Вашингтон. Вашингтон имав средби, претходно бев во Обединетите нации во Њујорк. Така. Потоа Вашингтон, во Пентагон и во Стейт Департмент, каде што имав прилика да после и во Конгресот и во Сенатот, каде што имав голем број на средби
и во Вашингтон Северноатлант. и Пентагон се главните нели играчи за Да. околу нас и НАТО. Тоа посебно не интересира. Да, меѓутоа повишни институции се релевантни во однос на креирање на мислење од тоа што ние сега треба да го правиме. Кога зборуваме за презентирање на нашиот случај, нашиот интерес, тоа се прави на повишни институции. И во Пентагон ние во главно разговаравме за соработката што имаме Македонија и САД во делот на одбраната. Поддршката од страна на САД уште еднаш се потврди за евроатлантските интеграции. И нашето учество во мисиите, веројатно. Да, тоа се беше поздравено колку што ја следев. Но ме интересира, вие изнесовте таму, колку што ги следев медиумите, став дека Македонија ќе ме поправите, нели? Но го пренесувате ставот, што е практично и официјален став на Република Македонија на државниот врв, нели, на председателот и на премиерот, дека Македонија дека може после хашката пресуда да влезе под ФИРОМ, макар во НАТО, до самитот до Чикаго. Тоа е дел од тоа лобирање во кој бевте вие на овие дестинации. И сега ме интересира, кој став вие пренесовте? Дали е тоа идентичен ставот со ставот на премиерот што го слушаме, на председателот на државата и како врховен командант се разбира? Видите, јас настапив тамо како министр за одбрана во интерес на евроатлантските интеграции, кој е значењето за Македонија, регионот и само НАТО. Потоа во однос на прашањето како би тоа се решило, секако дека тоа било спомнато во контекст на варијантите кои постојат и во контекст на тоа што во минатото гледаме дека Македонија пристапува кон повише меѓународни институции под тоа име, по таа референца, односно тоа е фактот. Инаку, во Македонија сакам да кажам дека има разговорите во однос на името се водат во рамките на Обединетите нации, има точно одредени кои официјалните стави како се пренесуваат. Меѓутоа, нашата работа е да ги артикулираме нашите интереси и значењето, посебно во делот на одбраната, евроатлантските интеграции, односно НАТО членство и варијантите што не водат кон тој процес. Евроатлантските интеграции, НАТО е тоа што не гледам разлики, ниту меѓу Македонија или Грција. Сите се залагаме во регионот да биде што но министре, значи заедничкиот именител и за Њу Јорк спомнавте, и за Вашингтон, и за Берлин, и за Брисел е Македонија да влезе што побрзо во НАТО. Да. Нас на нашата дипломатија хашката пресуда ни даде малку ветер во грб, нели? Но тоа не поминува. Генералниот секретар на НАТО уште што се вели мастилото на пресудата не беше исушено, порача, тоа е една работа, вие видите со Грција како може да го решите. Дали Македонија или вклучително и вие во овој дел на војната дипломатија, имате ли други размислувања, дали за надвор или прво за овде, некоја друга битка за да се најде клучот, решението, да малку се подотворат побрзо вратите за наша интеграција и во Европската унија, вклучително и во НАТО? Токму тоа, ако гледаме на НАТО интеграција, процесот и наоѓање на решение за тоа, секако дека сите членки треба да бидат согласни, вклучително и Грција, во конкретниот случај со Грција. И во тоа што сум го спомнал во однос на референцата, тоа подразбира да се согласи и Грција. Значи, тоа е концептот, тоа е идејата. Да разгледаме на начини што не носи кон членството кон НАТО. Затоа и концептот и разговорите и во НАТО не се исклучиво име или ова или тоа, туку се да се најде заедничко решение со Грција. Не се опишува какво решение, туку насочуваат на еден таков пристап. Добивте ли некои сигнали, јас затоа реков ќе спорам малку со вашиот оптимизам од вашите соговорници во 3-4 меѓународни дестинации, дека тие не само што вака јавно ќе лобираат или декларативно ќе искажуваат, туку ќе притиснат, ако можам да го употребам овој термин, Грција дипломатски малку на самитот на НАТО, повеќе како символичен чин. Иначе ние знаеме дека министрите во Брисел министрите на НАТО можат да дадат согласност ако Грција се согласи на некои од нивните неделни состаноци. Ние сме примени практично условно 2008 година. Има ли сигнали дека ќе се заложат и Соединените американски држави, вклучително Германија, не знам, раководството на НАТО во Брисел, да малку ја притиснат грчката дипломатија?